Има ли заев со што да ви се заканува? Од што стрепите? Не стрепам од ништо. Заев од секогаш се заканува, нека се заканува и понатаму. Најавува бомби. Ние работиме со друг тип на бомби. Еве, ние спремаме една бомбичка, да речеме, но позитивна, со која што ќе решиме проблем долгогодишен на илјадници луѓе во Македонија, кој што планираме наскоро да го објавиме, значи еден позитивен период кон решавање на проблеми, кон реформи, кон помагање на луѓето. Тие, гледам, се заглавени во друга сфера, во негативни кампањи, во кодошења, во манипулации и така натаму, нека тераат они понивно, ние ќе тераме по наше, па народот нека седи. Мислам дека доволно. Благодарам. Ви благодарам за гостувањето во Дневникот.